Чао на сите и добро дојдовте во моето ново видео. И добро дојдовте во моето прво Q&A, односно прашања и одговори. Прашања има доста, ама јас ги поделив, некои не ги одбрав. Така да, ајде да започнеме. Дали имаш девојка? Немам, брат. Ако некој ти даде кутија со све што имаш изгубено во животот, што прво ќе бараш? Појма немам. Искрено да ви кажам, појма немам. Идеме на следно прашање. Ако можеше да вратиш еден ден од 2023, кој ден би бил? Ау, кој ден би го вратил од 2023? Бев на камп во Охрид, на гимнастика. Иначе, ако не знаевте дека гимнастика тренирам, еве, сега ќе ви покажам нешто. Како што може да видите, не знам дали се чита на камера, еве. Ќе прочитате, ќе го постирате видеото и да. Што ќе биде специјалот за 1000 претплатници? Нема да ви го откријам специјалот за 1000 претплатници. Од кога тренираш гимнастика, анонимно? Тренирам 2,5 години. Направи 50 склекови, ова како предизвик е, добро. Ај, ќе направам. Ајмо. 50. Идеме на следно прашање. Дали се инспирираш од Џипи за видеата? Па брат, не баш. Можда малце се инспирирам, ама повеќе од странските јутубери. Дали си глуп? Па да. Не знам дали ви имам кажано, дечки, ама еве ви ја кажувам мојата најголема тајна. Јас сум глуп. Добро, ќе престана. Puma, Nike или Adidas? Nike. Песна со Томкес. Ќе биде и тоа, дечки, ќе биде. Како дојде на идеја да снимаш? Па, брат, види вака се. Јас порано многу канали различни имав и ги правев, но ќе постирав некој глупо, многу видео, многу глупо, и моите ќе ми речеа да го избришам бидејќи е глупо. Јас се нервирав и ги бришев и каналите. Камо да ги имаше сега тие канали, бе, да видите што јаки видеа правев. Ама тоа е. А идеја за да снимам, појма немам, брат, многу YouTube гледам. Мислење за Баканару. Дечкото многу се труди, многу вложува труд во видеата. Ако не го знаете Баканару, ќе ви оставам долу линк во дескрипција да му се субскрајбнете. Бидејќи се труди и заслужува еден субскрајб. Дали си заљубен? Тоа е мистерија. Може поз до Шуле. Поздрав најголем до Шуле. Во колку сатот си роден? Ау, чекај се. Мислам дека во 8 и нешто, не знам колку точно беше, навечер. Тука некаде толку. Колку прсти имаш? Па брат, еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Колку мислеше дека имам? Дали ги поддржуваш LGBT community? Неам ништо против нив, ама не ги поддржувам. Ако треба да одбереш помеѓу гимнастика или YouTube, што би одбрал? Ау, ова е многу тешко. Сега за сега YouTube ми е многу поинтересно. Гимнастика многу сакам. Двете. Океј, толку се прашања. И дечки, ако ви се допадна ова видео, ставете лајк, ако не дислајк, можда малце кратко беше. Не знам колку ќе биде видео, ама добро. Субскрајбнете се на мојот канал и се гледаме во наредното видео. А до тогаш, поздрав.